u Čut Movi. Кога ќе го добиеме новиот мандат, ќе ги реализираме нашите проекти. Со секој ром по еден кондом и само вработување со самозадоволување. Учут мови. Очекував ова прашање и благодарам што ми го поставивте и еве ви благодарам на можноста што ми ја давате да одговорам. Не. Учут мови. Споменици на лавови се прата, татко ти го викаат Левко Волот. Учут мови. Од името на Советот на Обштина Милес, Обштинската администрација и од моје лично име, сакам да ви се заблагодарам на јавувањето и да ви сообштам дека на телефон сум јас. Учут мови. Само си ти зајебавај, љоткави су они, све ке испитају, цела породица под микроскоп и титуру. Па ќе видимо где криминал мрда, ко опавче на сперматозои. Учут мови. Нашите анализи говора нека за, ако за едно маде на лавот во Скопје се потрошени 200.000 евра, за нашиот вол ќе минат потребни 220.000 евра. Учут мови. За тоа време, додека опозиционерите борбено и воинствено молчаа за ситуацијата, Транка Учутмова во дрвено корито ги плавеше зелените алишта. Одеднаш во купетилото се појави Ристе Учутмов, незиниот долгогодишен сопруг и сопатник. Транко, мори, Транко, тргај во акорито, си с помоќ! Пази ве на даската! Паза, мори, бејај! Учутмови. На градата има осум бели влакна. Учут мови. Четврток во 15 часот и 20 минути веднаш по вестите на 5FM радио и петок во утрински поглед слушајте Учут мови. Учут мови.